А тоа, дека по денот утрото се познава и како ќе работат понатаму, се покажа и сега. По едно мое прашање советничко, до каде е состојбата со проектот за изградба на кружен тек и доизградба на улицата 11 октомври, односно за кружниот ток на Табана. Добив денеска писмен одговор од градоначалникот дека овај проект се прекинува по негово барање, како што кажа, во консултација со некои стручни лица. Ова беше проект на локалната самоуправа за кој се аплицирало во 2016 година. Проектот е одобрен од страна на Светската банка, е оценет како добар и од сегашниот градоначалник, но од не знам кои причини тој решил да го прекине. За ова треба да бидат информирани граѓаните на општина Прилеп, бидејќи ова долго време беше и на барање на граѓаните на општина Прилеп, спроведен проект, реализиран, во завршна фаза беше одобрен од Светска банка кредитот, сега само требаше овај проект да доживее реализација. Ова дефинитивно нема да се случи по одговорот кој го добивме од градоначалникот на општина Прилеп, господинот Илија Јовановски. Ова можам да заклучам и од денешното негово излагање за презадолженост на општината, а се виде дека од завршната сметка дека не е така, можам слободно да заклучам дека ќе биде и понатаму алиби за неисполнувањето на дадените ветувања во предизборниот период, односно за избегнување, за реализирање на сите оние проекти кои тој ги вети.